Централен дневник на К1, добро вечер. По кратките најави започнуваме веднаш. Останете со нас. Се рехабилитира патот градско Росоман-Дреново, исполнето уште едно ветување на Никола Груевски. Приватна детска градинка ќе се гради во општина Кавадарци. Добар старт на владиниот проект Македонија вработува 2, 335 нови вработувања. Се рехабилитира патот градско Росоман-Дреново. Поставен е асфалт во должина од 12 километри. Овој градежен зафат чини 70 милиони денари. Истиот се работи преку програмата на јавното претпријатие Македонија пат. Исполнето е уште едно ветување на лидерот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски. Се рехабилитира патот градско Росоман-Дреново. Нов асфалт се поставува на делницата долга 12 километри. Покрај зголемување на безбедноста во сообраќајот, овој градежен зафат ќе го олесни транспортот на земјоделските производи. Граѓаните се задоволни. Што ме обеќано да го направат, тоа ќе биде убаво. Ќе се прошири патот, тука е гужва сега, вие откупите што се праските, го малце го спречуваат сообраќајот, ќе се прошири патот. Убава работа е тоа што ќе го направат. Ќе биде предност за Росом. До сега беше многу раскопан патот према Дреново, тамо од Камендол до Дреново беше многу раскопан. Тука исто до градско беше раскопан и тешко се вози. Сега, ако го направат ова, ќе биде супер нешто. Оваа рехабилитација доаѓа како резултат на барањата на граѓаните од средбите кои што ги имаше председателот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски. Чекувавте ли дека волку брзо ќе започне да се реализира? Ние не се надевавме толку, ама испадна да е супер ова. Рехабилитацијата на оваа делница беше договорена при посетата на председателот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски на Прилеп. Дел од граѓаните тогаш посочија на потребата за поправка на истиот, пошто следуваше договор помеѓу председателот Груевски и министерот Мисајловски за отпочнување на работите. Сега министер, таму ќе останат нешто средства од неколку проекти. Може ли други делови да се направат таму? Кон Росоман, оној дел? Може, председател, ние еднаш кога се вас зборевме да видиме и преку Македонија пат да зголемиме програмава до крајот на годинава, да ставиме барем од исклучување на патарината, фактички, од клучката што е кај градско, па се до почетоков на градбала на експресниот пат, да го ставиме се во програма и да го направиме целиот пат, бидејќи е во лоша состојба, а додека се гради овој да има добар коловоз. Тоа би било од каде до каде пус? Прилика 12 километри се тоа, фактички од исклучување на клучката кај градско, која се трга на Прилеп, па се до почетоков на експресниот пат, бидејќи после ќе го направиме. Тој да се изреновира целосно. Целосно. Тој не е во програма, Тој не е во овој проект, да. Да, ама имаме можност со заштити да го вметнеме и да го изградиме. Знам дека имаме заштити, можеби е добро тој е од градско до Росоман, така? Така му да. Овој градежен зафат чини 70 милиони денари. Истиот се работи преку програмата на јавното претпријатие Македонија пат. Со користење на поволностите што ги дава владата за изградба на приватни детски градинки, како и грантот неповратни средства во висина од 10.000 евра, во општина Кавадарци наскоро ќе биде изградена првата детска приватна градинка. Оваа информација ексклузивно за К1 телевизија ја потврди градоначалникот Александар Панов. Со помош на Министерството за труд и социјална политика, како и грант од неповратни средства во висина од 10.000 евра во општина Кавадарци, наскоро ќе биде изградена првата детска приватна градинка. Оваа информација ексклузивно за К1 телевизија ја потврди градоначалникот Александар Панов. Ексклузивно за вашата телевизија веќе имам пројавено интерес за прва детска приватна градинка. И на следниот совет ќе имам иницијатива или пак тоа ќе биде со одлука на влада
се уште го разгледуваме правниот момент. Да, локацијата која што имаме долу до Шумарското, до училиште и до Чиро Спанџов Брко, да ја понудиме на продажба за прва приватна детска градинка. Градежните активности на реконструкцијата на старата лабораторија и нејзина адаптација во нова детска градинка се веќе во тек. Со апсорција на 200 деца во приватната и во новата градинка ќе се ублажи проблемот со недостиг на места во предучилишна возраст. Изградбата на уште една детска градинка е насушна потреба за кавадарчани, смета Панов. Со апсорбција на тие 100 плюс 100 деца во приватна градинка и во лабораторијата да го ублажиме проблемот со недостиг на место во градинка, за да не ве најавувам наредната година, почетокот на наредната година, да почнеме со експроприација на локацијата во Задругар, во урбаната заедница Задругар, да таа е на границата помеѓу Задругар и Слога, за да таа локација која што беше вратена со денационализацијата ја откупиме и да ја спремаме за откуп на новата локална самоуправа после март или после локалните избори 2017 година, да и биде натацна на новата локална самоуправа да почне со изградба и со припремање на градежни работи за една нова, комплетно нова детска градинка. Во Македонија досега се отворени 26 приватни детски градинки и 6 центри за ран детски развој, кои отворија дополнителни капацитети за 1800 деца и нови 150 работни места. Од месец јуни до сега 335 лица се вработиле преку проектот Македонија вработува 2. Помалите компании покажале поголем интерес за искористување на бенефициите кои ги носи овој проект. Добар старт на владиниот проект Македонија вработува 2. Според податоците од јуни до сега, 335 лица засновале работен однос. И овој пат помалите компании покажуваат поголем интерес за искористување на бенефициите кој што ги носи овој проект. Проектот Македонија вработува 2 секојдневно добива на интензитетна динамика, добива во квалитет. До сега над 250 компании имаат побарано вработување на над 350 лица, од кои што веќе конкретно се реализирани 335 вработувања на лица од различна образовна категорија, различни по возраст на целата територија на Република Македонија, или некаде во просек произлегува дека врз основа на придобивките од овој проект се вработуваат, се реализираат по десетина вработувања на дневна основа, што се разбира представува еден одличен момент на охрабрување и за останатите деловни субјекти да ги искористат поволностите кои што им стојат на располагање, да обезбедат вработување на дополнителни работници во нивните предпријатија, а истовремено да ја прошират својата дејност, да обезбедат поголема профитабилност и да обезбедат подобри услови за нивното функционирање. Од досега реализираните 335 вработувања, 210 вработувања се однесуваат на лица до 35 годишна возраст, 56 од 35 до 50 години, над 50 години се вработени 42 лица, а над 58 години се вработени 22 лица. Од владата информираат дека најголем дел од вработувањата се остварени во компании кои што имаат до 10 вработени лица. Се повеќе расте бројот на интернет корисници во Македонија, а тоа се должи на големата мрежна покриеност на интернетот. Општина Велес е прва општина во Македонија која постави слободни интернет зони, што дополнително придонесува да се зголеми бројот на корисници. Во последниве десетина години се повеќе расте бројот на интернет корисници во Македонија, а се тоа се должи на големата мрежна покриеност на интернет. Она што е забележително е тоа дека од неодамна се поставија слободни интернет зони во поголем дел од парковите во општина Велес, која е прва општина во Македонија која постави слободни интернет зони. Слободна интернет зона име на градскиот стадион, што дополнително придонесува да се зголеми бројот на корисници. Директорот на Агенцијата за електронски комуникации Сашо Димитриевски напомена дека АЕК има намера да отвори тендер за оператора за давател на универзална услуга. Истата сега е на јавна расправа. Дел од тие сервиси кои што се нудеа во универзалната услуга завршуваат во текот на оваа година до 31 декември. Дел од нив завршуваат на 1 април следната година. Новитет во
Овај тендер кој што сега планираме да го објавиме е тоа што за прв пат ќе биде вклучена и услугата за интернет пристап, за бродбенд интернет, со која што ќе се гарантира до сите граѓани пристап до минимум 2 мегабита во секунда интернет, независно каде се наоѓаат граѓаните во државата. Според светската интернет статистика, македонците го следат светскиот тренд во користење интернет. 3,611 милиарди или 49,2% од луѓето во светот имаат пристап до интернет. Во Република Македонија тој број 1,4 милиони или 68,1% од вкупното население. Статистички бројот на корисници на интернет е во пораст, но се уште не е повисок од 50% од вкупното население во светот. Во Европа норвежаните со 96,3% од вкупната норвешка популација се население кој највеќе користи интернет во светот. Од државите во регионот, Романија 56,3% од населението користат интернет. Во Албанија таа бројка е 62,2%, во Бугарија 59,6% се корисници на интернет, во Грција 63,3%, 66,2% во Србија, во Босна и Херцеговина 68,7% од популацијата користат интернет, во Словенија 72,8%, во Хрватска 75%, а најголеми корисници на интернет во регионот со 84,4% се жителите на Косово. Со поставување посттерминали во сите државни институции, Агенцијата за катастар на недвижности ја поедноставува постапката за поднесување барање и плаќање на доместок без провизија за користење на незините услуги. Првиот човек на агенцијата најавува дека од 1 септември со посттерминали ќе бидат опфатени сите општини во Македонија. Сега веќе правиме интеграција на физичките посттерминали со електронскиот шалтер, со што значително се намалуваат трошоците за инвеститорите, за граѓаните, за сите кои што ги користат услугите на катастарот. Имено за што се работи, ако до сега инвеститор требаше да запише некој објект во катастарот, нормално согласно законот за шалтерски систем, општината тоа го правеше. Инвеститорот мораше да дојде во општината, општината преку електронскиот шалтер правеше пресметка за тоа колку треба да се плати на доместокот, потоа инвеститорот одеше во банка и вршеше таа уплата на сметката на општината и нормално при таа уплата се плаќаат и определени провизии за банките. Ја носеше таа уплатница до општината, па општината понатака по електронски пат го следуваше до катастарот. Сега веќе тоа е минато. Значи веќе започнавме со општина Аеродром, а овој месец сите општини од градот Скопје ќе бидат поврзани, а од 1 септември цела Македонија на новиот начин на плаќање, имено направивме интеграција на посттерминалот со електронскиот шалтер. На тој начин инвеститорот доаѓа во општината, автоматски се пресметува на доместокот кој што треба да се плати. Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска изјави дека проектите за заштита на културното наследство ги оправдаа заложбите. Пронедените артефакти говорат за богатата и разновидна култура, каде тие се пренесени во културните институции во Македонија. Во изминативе неколку години во над 60 на археолошки локалитети во Македонија пронајдени се околу 500.000 артефакти од различни епохи. Ова го истакна министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска, која воедно напомена дека овие пронајдени артефакти говорат за богатата и разновидна културна стратиграфија на нашето археолошко наследство. Канчевска-Милевска напомена дека артефактите се пренесени во културните институции. Дел од овие артефакти се изложи и презентираа во постоечките институции, а дел во поставките на новите музеи кои во последните години се отворија во Република Македонија. Само за информација, значи досега се отворени, востановени над 10 нови институции, тоа се сите оние инфраструктури кои што се изградија во насока на презентација на нашето културно наследство. Со отварањето на новиот археолошки музеј и музејот на македонската борба и со поставките во него дополнително придонесува за зголемување на бројот на посетители. Музејот на македонската борба во овие 5 години од кога е отворен го посетиле вкупно 250.000 македонски и странски посетители. Голема е посетеноста на археолошкиот музеј кој беше отворен пред 2 години. Со отварањето на новиот археолошки музеј кој што беше отворен пред 2 години, оваа импресивна поставка во оваа институција во која што се изложени преку 8.500 артефакти од различни периоди на настанување, досега ја видува повеќе од 60.000
домашни и странски посетители. Дека Музејот на македонската борба е музеј во кој се содржани значајни поставки од македонското културно-историско наследство, говори и специјалната награда која истиот ја доби за презентација на музејски содржини на Европската музејска академија. Председателот Иванов ќе ја предводи македонската делегација во Рим на канонизацијата на мајка Тереза. Влегуваат нови инвестиции, се отвараат капацитетите, се рестартираат рудници кои беа доведени во неповолна позиција. Вести од Македонија. На 4 септември во Рим, Италија, на свечениот чин на прогласување на мајка Тереза за светица, македонската делегација ќе ја предводи председателот Ѓорги Иванов. Покрај македонскиот председател во Рим ќе присуствуваат и министрите Никола Поповски и Елизабета Канчевска-Милевска, делегации на Католичката црква во Република Македонија и на Македонската православна црква Охридска архиепископија, градоначалникот на град Скопје како и член на фамилијата на мајка Тереза. Председателот Иванов, како предводник на македонско државно црковната делегација на свеченоста во Ватикан, ги покани лидерите на 4 најголеми политички партии да присуствуваат на овој историски чин. Своето присуство на манифестацијата во Рим досега го потврдиле Никола Груевски, Зоран Заев и Али Ахмети. Влегуваат нови инвестиции во рударскиот сектор, се отвараат капацитети, се реставрираат рудници кои беа доводени во неповолна позиција. Политиките за стимулирање на влезот на странски капитал дава резултат. Бугарската Минстрој инвестираше во Злетово и Тораница. Откако компанијата и официјално ги превзеде двата рудника, процедурата за реставрирање на капацитетите е започната, а во теке и постапката за добивање на сите потребни дозволи од Министерството за економија и од Министерството за животна средина, пишува веб порталот Лидер. Од Министерството за финансии очекуваат во наредните 2 до 3 недели да ги добијат дозволите кои што се многу важни за понатамошна експлоатација во двата рудника. Минстрој е крупен играч во овој бизнис со богато меѓународно искуство. Бугарската компанија вложува 10 милиони евра за нова опрема во рудниците. Освен инвестиции, сопствениците на компанијата ветија и двојно повисоки плати за рударите. Во моментов се ангажирани околу 160 луѓе во двата рудника кои работат на подготовките за реставрирање на рудниците. Инаку на работа ќе бидат вратени сите рудари. Веќе започна исплатата на 3 заостанати плати од стечајната постапка. Седум затвореници загинаа, 47 други се ранети во затвор во Венецуела. Најмалку 12 лица се убиени, а 15 се повредени на пазар во индискиот град Асам. 6 случаи на маларија се потврдени во соседна Србија. Ова е свето денеска. При експлозија во дворот на затворот Айлон во венецуелскиот град Маракај, 7 затвореници загинаа, 47 други се ранети, пренесува БТА. Како што соопшти обвинителството, дека едно лице чиј идентитет за сега не е познат, фрлило 2 експлозивни направи во затворот. Експлозивите биле фрлени во периодот од денот кога затворениците се собираат во затворскиот двор. Венецуелските затвори се вообичаено преполнети, а беззаконието во нив е секојдневна нормална појава. Затворскиот систем е со капацитет за околу 16.000 затвореници, а моментниот број е 500.000, според Центарот за надзор на венецуелските затвори. Голем дел од казнените установи практично се превземени од одредени затворенички банди, кои што меѓу другото имаат и пристап до разни оружја. Најмалку 12 лица се убиени, а 15 се ранети кога напаѓачите кои носеле воени униформи почнале да пукаат на препон пазар во индиската држава Асам, јавуваат странските медиуми. Безбедносните сили наведуваат дека нападот го извеле 6 бунтовници кои фрлале бомби на пазарот и пукале. Агенциите пренесуваат дека еден од напаѓачите е убиен и дека е во тек потрага на безбедносните сили по останатите. Во овој терористички напад се оштетени неколку куќи и продавници, а полицијата верува дека за нападот е одговорна фракцијата на Националниот демократски фронт, која се залага за одвојување на едниот дел на Асам и создавање на независна држава.
Во соседна Србија потврдени се 6 случаи на маларија кај мигрантите. Ова го соопшти денеска Институтот за јавно здравје Милан Јовановиќ Батут. Во соопштението на институтот се наведува дека тие случаи не представуваат поголема опасност за проширување на болеста. Во престојниот период ќе продолжи интензивниот надзор за евентуални нови случаи на маларија, но опасност за населението нема. Таа болест се пренесува исклучиво преку каснување од комарец, но не и од човек на човек, се нагласува во соопштението. Денеска имаме сончево време со температура до 37 степен. Утре не очекува облачно време, а температурата ќе се искачи до 33 степен. Деталите во продолжение. Тука завршува дневникот. Имате пријатна вечер. Пријатно.